Завршува втората фаза од реконструкцијата на Кумановскиот театар. Надлежните од Центарот за култура очекуваат да видат колку финансиски средства годинава ќе одобри Министерството за култура за оваа намена, пошто треба да започне и третата фаза, односно санацијата на кровната конструкција на зградата на Народниот театар. Доколку сѐ оди во ред со одобрување на финансиските средства, би требало крајот на месец март да започне со реализација трета фаза, кровна конструкција. Доколку оди според предвидената динамика, крајот на 2024 би требало да се пушти во употреба театарот, меѓутоа, зависно од тоа колку пари ќе ни се одобруваат, вкупно има седум фази на реализација на Театар Куманово, доколку две фази се направат во една година и доколку има финансиски средства и доколку нема непредвидени работи, тоа би можело да се реализира. Од Кумановскиот театар објаснуваат дека е направена санација и преадаптација на темелите, гледалиштето, сцената, канцелариите, помошните простории и кабините. Кумановскиот театар е на површина од 1200 метри квадратни. Станува збор за специфична градба која се наоѓа помеѓу две училишта. Објектот е предвидено да биде приклучен и на гасификационата мрежа. Вработените и љубителите на театарската уметност изминативе две децении постојано алармираа за лошата состојба на објектот, изграден пред 50-тите години.